Ќе претрпи ли британската автомобилска индустрија уште еден подмолен удар? Се појавија вести дека Гили сака да ја затвори фабриката на Лотус и производството да го пресели во Америка. Иако европскиот е поголем пазар за марката од американскиот, тие се сосема возможни затоа што знаеме какви ветришта дуваат. Од компанијата веднаш реагираа со соопштение дека Велика Британија е срцето на брендот и дека ќе продолжат со нормално работење без планови за затворање на фабриката. Но истовремено додадоа и дека активно се истражуваат стратешки опции за подобрување на ефикасноста и обезбедувањето глобална конкурентност. Лотус од 2017-та, од кога е во кинеска сопственост, успеа да ја зголеми продажбата од некои 1500 на повеќе од 12.000 возила лани. Од нив повеќе од половината доаѓаат од Кина, каде се произведуваат електричните модели, додека на спортските со бензински мотори и британски гени деновите им се одброени. За годинава е најавен плагин хибрид за кој не е објавено каде би се произведувал, но сосема е можно да излегува од фабриката на Волво во Јужна Каролина, каде сега се прават електричните EX90 и Polestar 3. Како и да се погледне, заклучокот е дека над фабриката во Норфолк и нејзините 1300 вработени се надвиснати мрачни облаци.